Πλάκα σωνώσετε. Оди му повеќе, добро и на контрирај го. Браво, браво, мавај така, мавај. Така, сецкај го. Издиши го, нека и се излета контрата. Ето така, само контрата. Напред, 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 напаѓај. Напаѓај. Напад! Напад и контра! Контра! Ајде уште малце! Контрирај го и реши го тука со нозете! Браво! Браво, Викторе! Браво! Ето така треба!